Како координатор на советничката група на Левица, ќе кажам дека ние ќе гласаме за ребалансот, инаку како советничка група континуирано даваме поддршка на пожарникарите, со тоа што го гласаме и планот за вработување, иако искрено немавме намера да го гласаме ребалансот, ќе го гласаме единствено од причина бидејќи во него се предвидуваат плати за пожарникарите. Не ни требаше катастрофа како она од Кочани за да ние ја сватиме важноста и улогата на пожарникарите. Меѓутоа, морам да кажам дека е погубно за нас како Совет на град Скопје, што мораме да кратиме средства од реконструкција на улици, поправка на улици, за да им овозможиме плати на пожарникарите. Исто така не можам да останам глува и нема на дволичноста и лицемерието на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, кои што ниту гласаа за вработување на нови пожарникари, ниту нешто во овој четиригодишен мандат направија нешто за пожарната бригада, а сега тука ни кажуваат како они, не знам што, ќе го обновеле Скопје. Колешке Анета, ќе го обновите Скопје исто така како што Скопје го направивте модерно. Тоа значи дека ниту Скопје го направивте модерно, ниту ќе го обновите, меѓутоа мислам дека веќе граѓаните се свесни и знаат дека едно зборите пред избори и на говорница, а сосема друго работите, така да мислам дека и на пожарникарите веќе им е јасно кои се вистинските поддржувачи, а кои се само лицемерни популисти. Благодарам.